Идиоте. Добро утро, 8 часа от 5 минути. За разлика от вчера, днес е четвъртък, всеки четвъртък на Радио 2. Златко Самарджиев Кекел ни ги открива значенията на зборовите, кои се користат во битолскиот диалект, битолцизми на Радио 2. Златко, добро утро. Морам да признам дека уживам во секое ново наше дружење, а светот и преку најавата на пријателот од Шкотска Колин навистина станува едно глобално село. Добро утро. Добро утро вам и на сите, и весело утро и на сите кои слушаат битолцизми, како и Колин од Глазгов, Шкотска, што ги слуша, благодарение на мојот другар Боби, кој живее таму со својата фамилија. Благодарност и до Колин и до Боби и нормално на најдоброто радио, Македонско радио 2. Јас сум Златко Самарджиев, ме викаат Кекел, а некои викаат е него Кекело со акцент на О. О. Така е. Да. За денес имаме, ќе започнеме со многу интересен збор кој се вика кјулјавка. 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 Кјулјавка, да, со ќе и со ле. Ама меко ле. Меко ле, обавезниот акцент е на у, кјулјавка. Е, сега, што тоа значи? Тоа, например, по скопски значи... Оние капи што се така на... А, не, качулки тие, мислам, дека се викат. Да, качулки или кјулјавка ги викаме по-скопски. Може би само ова нешто, или може да го ставите на глава во битола, само нема да видите многу... Ке бидете впечатлив. Ке ме посочат на брза помош или нешто така. Ама... Кјулјавка во Сијав е многу практичен збор и практична направа, која што во некои места се вика фишек и служи за чување на семки или сончевите или други јаткасти плодови, обично се користи за време на спортски натревари, за да се зема од тебе и да се јада. Е, јас, например, многу сакам печени костени во кјулјавка. Се поредко ги има тие кјулјавки, сега ги заменуваат со хартиени кеси. Но би тоа се уште ги има. Кога сега за еден друг спорт кој што е развиен во Битола и се уште го има, се вика били и билија и шлајка. Билија и шлајка едно без друго не одат. Ако имате шлајка, немате билија, исто како да имате билија, немате шлајка. Така да... Да се обидам да ги демистифицирам. Билија не знам што е, меѓутоа шлајка, дали е таа дупката која што се фрлаа джамлиите? Тогаш билија би била джамлија. Точно, браво. Добро, интелигенцијата ми е јака страна, да се пофала. И билија, зато шлајка треба за да се играат били, затоа што дома е потешко да се направи шлајка во паркетот и дома не игравне били, секогаш во дворот, надвор, предграда, со неја кожни ремчине со ластико што не ги прави. Така е, така. Да, за да не ги испукаме раците, но не помага, пак игравне бедени. И тука се били се играат, игравне и наутис, игравне на морц, користевне пјагода, кремси такси и сите имавме по едно салто. И сега се надевам дека... А она најдобрата билија се викаше конјаче, така? Кај вас, да, кај нас се викаше салто. А, салто, добро. И... Понекогаш имам впечаток дека вие, битолчаните, и ние, скопјаните, живееме на различни планети. Делува така, на крајот некако и ќе се разбериме и добро е кога има некој да кажува, се надевам и другите градови ќе почнат да кажува, за да не изгледаме збунето и забунето кога одиме во другите места низ Македонија. Верувајте, има зборови кои се сосема различни од тоа што ние предпоставуваме дека се. И сакам да најавам дека ќе имаме други поздрави, без честички од познати лица од странство за емисијата за битолцизми во наредните јавувања. Благодарам, Златко, кога сме кај били и шлајка, само морам да забележам дека кај син ми во училиште забележувам и од новата генерација на деца кои почнуваат, односно ја продолжуваат традицијата на играње на джамли и правење шлајки во училишните дворови. А,
добро, што значи дека играат надвор, што значи дека се барем на отворено, не се меѓу четири зидови пред монитор, да ја бришат прашината од телефоните. Иако морам да признаам дека надвор и воздухот не е толку добар за дишање, во, барем во овој период од годината. Ке помини. И би бил благодарен доколку го пуштите уште еднаш Колин од Шкотска за да чисто за потврда, некој кој што не го слушна пред емисијата. Благодарам многу. Четврток е нашиот ден. Се слушаме следниот четврток со нови зборови од битлцизмите. Имајте убав ден. My name is Colin Dalglish and you and I and all of us are listening to Zlatko Kekal, Worsley Petola on Macedonian Radio 2.